Денес имавме средба со поголем број на дуќанчи и занаечи и тука, и констатацијата од нивна страна и тоа што навистина го знаеме и од порано е дека состојбата е лоша, владе огромна криза, ретко кој ден пазачиите прават сефте. Дуќанчиите трговци кажуваат дека секој ден се затвораат се поголем број на дуќани. Во изминатиот период се затворени некаде над 80 на дуќани. Прометот е слаб, истите се на удар на разни инспекции и високи казни, плаќаат високи давачи кон локалната самоуправа. Ќе воспоставиме мрежа на институции и агенции за поддршка на мали предпријатија, ќе ги разгледаме можностите за намалување на комуналните давачки кон општина Битола, ќе организираме бизнис форуми помеѓу стопанствениците и уште многу други мерки. Сето ова ќе го направиме затоа што битолската чаршија заслужува и да биде раздвижена и полна и со насмејани и весели лица, затоа што тоа битолчани го заслужуваат.